Добро вечер и поздрав на сите на Струмичкиот плоштад од фудбалска Италија. Би сакал да ве поздравам сите во мојата Струмица, моето родно место каде ја започна фудбалската кариера. Струмица која значи расадник на многу квалитетни фудбалери, град каде фудбалот се сака од срце и душа. Жалам што овие денови нема да сум со вас на првиот интернационален Пандев куп, за да заедно да ја споделуваме фудбалската магија, но верувајте дека со срцето и мислите ќе бидам со вас и очекувам да слушам само добри вести од фудбалските терени. Овие денови во Струмица би сакал да владее спортот и другарството. Овие денови Струмица да биде мостот на нови пријателства и фудбалски возбудувања. Би сакал Струмица да биде почеток на вашите врвни фудбалски кариери и секогаш да се сеќавате на овој турнир. Драги мои дечиња од Македонија, Бугарија, Србија, Хрватска, фудбалот е спортска игра која треба да се негува со љубов, тренинг и пријателство. Спорт каде победува тимскиот дух, колективната игра. Спорт каде со желба за успех и слушање на вашите тренери се постигнува и неможното и се отвараат големи фудбалски врати. Затоа сакам да ви порачам. Тренирајте, другарувајте, играјте и бидете постојано со фудбалската топка. Само така ќе станете вистински фудбалски амбасадори на вашите градови и држави. Само така ќе ги достигнете фудбалските височини и ќе бидете големи фудбалски имиња. Сакам овие денови во Струмица да победи другарството, пријателството, фудбалот. Сакам да ви посакам успех на сите, а до фудбалските работници да ве чуваат и да ви го трасираат вистинскиот пат кон фудбалот. Бидете силни, здрави и живи и секогаш имајте на ум дека фудбалот е игра во која секогаш победува љубовта, желбата и упорноста. Само така ќе бидете вистински голгетери, дефанзивци, голмани. Нека победи фудбалот и до година повторно да се видиме во мојата фудбалска Струмица.